Општина Струмица и оваа година ќе го креира буџетот на општината за 2018 година во консултација со граѓаните. Синоќа започна првата форумска сесија на која целните групи граѓани заедно со локалната самоуправа ги дискутираа планираните програми и проекти. Имаа можност да ги предлагаат и проектите во програмите. Преку овој процес тие ќе можат активно да се вклучат во партиципативниот процес на донесување на локални одлуки. Оваа форумска сесија ќе бидат разгледани подетално развојните програми од предлог буџетот за 2018 година и ќе може да имаат детален преглед на целиот предлог буџет за 2018 година и секако ќе имаат можност да слушнат граѓаните кои од тие предлози кои вечерва ќе ги предложат, ќе бидат вметнати во предлог буџетот за 2018 година. Синоќа на првата форумска сесија покрај здруженијата на граѓани, претставници од училиштата, градинките и останатите засегнати во процесот, беа присутни и претставници од месните заедници, од руралните средини, кои сметаат дека ваквите сесии овозможуваат граѓаните не само да се вклучат во креирањето на буџетот, туку и на транспарентен начин да приложат она што најмногу им е потребно во нивната средина. Комуналната инфраструктура, културни домове, завршување културни домове, канализационни системи, одделување средства за спорт при населените места во општина Струмица, за некои здруженија, земјоделски здруженија. Целите на форумот се зголемување на учество на граѓаните во процесот на носење на буџетот и општината и зголемување на транспарентноста генерално во општината. Ние сме за делот на социјалната заштита и пред се градинките, дали за адаптација на градинки, изградби, доградби, реновирање, сѐ она што е за подобрување на условите на децата за престој во градинките, така да нашиот приоритет е секогаш градинките. Граѓанскиот буџетски форум во општина Струмица го имплементира Центарот на заедницата на општина Струмица со финансиска поддршка од Фондација Отворено општество Македонија.